Почитувани граѓани, растот на извозот на домашните предпријатија е оклучен за остварување на одржлив економски раст повисок од 6% годишно, особено за земја како Македонија со мал внатрешен пазар. За жал, поради несоодветните политики, Република Македонија остварува понизок раст на извозот во споредба со останатите земји од соседството. Според УНКТАД, годишната стапка на раст на извозот на Македонија во 2013 година изнесува 6,6%. Тоа е многу понизок раст на извозот во споредба со земјите од соседството како Србија, каде годишната стапка на раст на извозот е 28,7%, и Албанија 18,4%. Постојат два главни проблеми на стратегијата на актуелната власт. Прво, новиот извоз има многу висока увозна компонента, тоест неговата додадена вредност е мала. Второ, власта се фокусира единствено на извоз од странски компании, на кои им дава огромни привилегии, а домашните предпријатија се целосно заборавени. За СДСМ, домашните предпријатија се основата на македонската економија. Ние сметаме дека тие треба да добијат поддршка и поттик за ширење на странски пазари. СДСМ предлага три директни мерки за потикнување на извозот на домашните предпријатија. Прво, доделување на градежно земјиште, ослободување на комунали и увоз на потребна опрема без давачки за секое ново извозно ориентирано предпријатие кое ќе вработи најмалку 10 лица. Второ, државна гаранција во висина до 30% од потребните финансиски средства за изградба на нов извозно ориентиран капацитет, што ќе го олесни одобрувањето на кредит од деловните банки. Исто така, покривање на трошоци за камата во првите 3 години. Трето, брендирање на македонските производи со парична поддршка до 4000 евра по предпријатија. Целта е да им се помогне на домашните мали и средни предпријатија околу креирањето на адекватно лого, дизајн на пакувањето, маркетинг план за промоција или ребрендирање. Ова е потребно, бидејќи многу домашни мали и средни предпријатија имаат добри производи кои не се соодветно спакувани и тешко се препознаваат како бренд. Со реализација на оваа мерка, македонските производи ќе станат препознатливи брендови за купувачите. СДСМ презема обврска овие мерки и решенија да ги реализира при доаѓањето на власт. Овие решенија се само дел од нашиот пакет мерки за потикнување на извозот и другите дополнително ќе ги промовираме.